Карев, извини, толку не бива оваа наша генерација. Уште еден пример како не знаеме да се грижиме за своето. На 26 април 1905 година, четата на Никола Карев, движејќи се од Бугарија кон Крушево, преноќила во селото Рајчани, кое се наоѓа на околу 2 километри од местото каде што се наоѓам сега. Било предадено и започнала борба со турската војска. Следниот ден, на 27-ми, на ова место, во местноста Свиланово, бил тој убиен. По тој повод, пред околу десетина години, државата Македонија реши на ова место, каде што е убиен еден од нашите најголеми револуционери, Никола Карев, да изгради еден спомен парк, кој што ние, како држава, ќе може да одадеме почит на нашиот револуционер на местото каде што тој е убиен. Сакам да ви покажам како денеска во 2025 година изгледа тоа место и овој комплекс за нашиот револуционер. Ова, претпоставувам, е паркингот. Сега може да видите дека е целиот комплетно обраснат со трева, изгледа тотално запуштено. Оваа комплетно уништена и излјупена табла практично е објаснување за целиот комплекс тука. Меморијален центар Никола Карев, село Рајчани. Еве како изгледаше пред десетина години, многу убав уреден простор. Еве ви го денеска. И ова е во слободна и суверена Македонија, значи ова е производ на нашата незаинтересираност да се грижиме за своето.